Добар ден и убав ден, почитувани наши гледачи. И денеска во нашата емисија Гответе со Драгче, и денеска на Канал 5 телевизија. И се надевам дека и вие сте во едно добро расположение и дека се чувствувате добро. И ние ќе се обидеме и во ова попладне да ви направиме едно поинакво попладне, да ви биде интересно, забавно, затоа што и денеска поканив интересен и сакан гостин, кој што навистина ќе ве расположи и ќе ни направи негов специјалитет, кој што вели е вкусен, брз и сите можат да го подготват. Затоа ве поздравуваме сите вас. Поставете се на вашето удобно место каде што можете да не следите, додека ни пее гостинот, запеете си и вие заедно со него, затоа што навистина ќе имаме денеска позитивна енергија овде во нашата кујна. Да си ги поздравиме и нашите гледачи ширум светот, и нашите гледачи во нашата ни убава Македонија, и да ги поздравиме пријателите на емисијата. А наши пријатели се ПК Беско. Поздрав до ПК Беско, индустрија со сувомеснати производи, со висок квалитет, па еве сите оние кои што веќе се љубители на ПК Беско знаат за каков квалитет говориме, а оние кои што пак не биле до сега, ете им препорачуваме да бидат со ПК Беско. Поздрав до нив и навистина среќна и успешна работа. И кој ќе биде денеска заедно со мене? Заедно со мене и ќе готви и ќе пее за прв пат на телевизија. Многу пати сме пееле заедно, но денеска и ќе готвиме. Е естрадно лице, младо момче, баш џек, како што и го велат сите во музичката фела. Знае да направи добра атмосфера, каде да се наоѓа на тие прослави, забави кои што ги правиме семејни, па и оние меѓународни, како што си велиме, и знае да не расположи, па велат кога тој пее, сите се качувале по маси и столици. Но ние денеска ќе пееме на нашето место, затоа што ќе готвиме. Нашиот џек Даниел. Јас го поканувам и му велам добре дојде. Пред се, добар ден. Добар ден. Ај, вака да те бакнам првин. Во домакинска куќа така се доаѓа, нели? Повеле, ова е за тебе. Леле, прав џек си. Благодарам од срце. Леле, нешто да се заблажиш и да се напиеш, да се залиеш. Овде ќе го поставиме ова, повели си ти од оваа страна. А јас, бидејќи треба да ни го краси амбиентот. Амбиентот, вака ќе го поставиме цветето, да се гледа во наша позадина, бидејќи тука ќе готвиме. Благодарам. Како си ми ти, се немаме видено одамна, но се слушаме. Така. Пред се, добар ден, нели, на гледачите на Канал 5 телевизија и на оваа прекрасна твоја емисија Гответе со Драгче. Баш буквално ние си ја следиме сите заедно и уживаме, да ти кажам. Дали имаш разни гости од естрадни уметници или, нели, од целата фела на Македонија со бизнисмени и така дале, значи битно е дека сите што умеат да готват и да не направат позитивни, Даниела, нели? Благодарам на прашање, сум добар, одличен сум. Поминам еден период многу брз, динамичен, што викаме во зимото, малци со грипови, али сега за сега одлично. Ја да те прашам, доаѓа пролетта и сите сме како кокичиња, па да. Веќе немаме гајле. Цветаме веќе полека, цветаме, како ова убаво цвеќе што ти го имаш овде донесено. Да. Изгледаме преубаво. Одлучи да направиш пилешко во бел сос. Така. И рече дека сакаш малку да го подвариш, така? Па, мислам дека е малку повкусно, си доаѓа својот вкус после, откако малце ќе го свариш, кога ќе си омекне мефцето, па после ќе го ставиме мефцето, па ќе пееме. Ајде. Ајде. Првин да го ставиме мефцето, да. Ајде. Водата е поставена, да, за да се... Дали првин да го исечкам? Па мислам дека полесно ќе ти биде кога ќе биде сварено. Дај ми го вака. Ајде. Ете, вака, постави си го со лажичката. Може и така. Ја мислев со рака да си фатам, а домашен. Како ти е позгодно, вака? Ај, ќе си фатам со рака најубаво. Ајде, зашо да не? Чисти миени, нели, почнуваме со чисти миени раце. Сакаме да биде се како што треба. Комплетно нека си така сакаш. Ова да. И ова, и ова додади го. Ете така. Па, уствари, така ќе биде после. Ете така. И онака ќе биде сечкано. Додај ми го мене, дојди си од оваа страна. И јас барам веднаш од режијата песна, за да ни започне тенџерето да ни се радува со песна. Така е, така. Ајде, одиме веднаш со песна. Може би е само судбина или тешка лажна вистина да патам по тебе. Свесно мене ти ме предаде, за него гледам правиш се, баш се. Дал сонувам, буден или не, не верувам те сакав повеќе. Сакам јас да пеам и можам да се смеам на сите твои лаги, отрови, за мене што ги фрли сега ти. А јас само пеам и можам да се смеам на сите твои лаги љубовни, многу лесно што ги кажа ти, само да ме оставиш. Хеј, малку беше таа горчина од твојта лажна усна отровна, ме повреди се. Хеј, лесно мене ти ме замени, за него мене сам ме остави. Ќе продолжам по патот мој без ти, ќе преболам, слушни сега ти. Сакам јас да пеам и можам да се смеам на сите твои лаги, отрови, за мене што ги фрли сега ти. А јас само пеам и можам да се смеам на сите твои лаги љубовни, многу лесно што ги кажа ти, само да ме оставиш. Сакам јас да пеам и можам да се смеам на сите твои лаги отровни, за мене што ги фрли сега ти. А јас само пеам и можам да се смеам на сите твои лаги љубовни, многу лесно што ги кажа ти, само да ме оставиш. Браво, браво, браво. Веднаш влезе во уво. Сакам да се смеам, сакам да пеам. Веднаш влегува во уво и многу убаво звучи. Ти честитам. Благодарам. Ова е нова песна? Оваа песна ми е од 2023 година. Така. Комплетно мое дело, музика, текст, аранжман, заедно со Горан, што си работиме долги години. Така да ти благодарам многу. Преубаво. Певливо, да. Веднаш влегува во увце. Сега кроми до ти печурките, а јас ова ќе го исцедам, бидејќи ни е готово. Идеме, за да ти се кромитче, нема да ми треба толку, за да дури помалку ќе направиме. Ако, како што ќе си А и да не доминира кој знае колку, да, кромитот си дава свој вкус секаде во секоја манџа. Опа, веднаш. Малку да се пододлади за да можеш да го сецкаш. Да, да. Добро. Не. Така. Ќе го иситнам на потака ситни делови. Убаво гледам си го работиш така. Па добро, не сум некој, да речеме, во кујна што ќе се задржи многу, ама па си се договараме. Ама умееш нешто да направиш, така. Со сопругата си се договараме, она да си ги прави манџите, а јас некој така А ти да си пееш. Па, и А јас ќе пеам, ти готви, а после јас ќе пеам, пак ти готви. Истата работа, нели? Си помагаме, си помагаме. Ако, така треба. Кажи ми сега, бидејќи ова песна што ја слушнавме, твоја авторска песна и навистина звучи убаво, Да. Така симпатично, нежно, романтично, како да кажам. Иако вели, сакам да ги слушам и да ти се смеам на твоите лаги, ние тоа нема да го мислиме. Ќе мислиме на убавите места. На убавите, ние секогаш. Но треба да се даде значение некогаш и на некои работи за малце да бидеме посвесни во животот. Можеме да го додадеме. Да, зајтинчето е ставено. Додадов се. Добро. Ете. Добро, да ми кажеш што се се крчка во твојата кујна. Во мојата кујна најчесто правиме, барем јас кога правам нешто, некои брзи работи, затоа што јас сум премногу зафатен со Постојано некаде? Постојано сум негде зафатен. Можеш печурките, па јас ова ќе внимавам. Печурките може да си правиме, добро. Ете така, ќе ја намалам да не е многу. Постојано сум зафатен и обично се договараме однапред со сопругата, да си ја поздравам, што ќе јадеме за ручек, дали ќе биде тоа манџичка или нешто И јас се поздравам затоа што сте ми многу убави двајцата. Благодарам, благодарам. Прекрасни сте ми двајцата. Е, така. А што се спрема во музичката кујна на Дани? Во музичката кујна секогаш има новости, иако сега им должам. Сакам да го слушнам. Да, малку им должам на публиката, на моите фанови, на воопшто македонците низ целиот свет да ги поздравам сите вака јавно. Имам ново парче, што многу врело, врело парче. Најбрзо. Најврело што е искочено. Значи, јас најбрзо те побарав да го слушам. Прво кај мене. Да. А, браво, одлично. Ама, долго време не сме се видели и гледаш одма директно кај тебе некако енергијата си ја веќе. Да тргне работава. Па Даниел со мене и почна. Реално. Со мене почна. Тоа сакам да го кажам, понатаму ќе го кажам. Со мене почна, па треба да ти врви. Ете. Значи, 13 години и пред 13 години прва ми даде поддршка и рака за да се шанса за да ме видат, нели, пошироката аудиторија. И се радувам да ти кажам. Благодарам многу. Мислам дека и нема да треба. Можеме и сите да ги ставиме. Ако имаме повеќе пилешко, можеме да ги додадеме. Добро. Така да, тогаш бевме во друга продукција, нема везе, сега сме во друга продукција. Точно. Али све си има свое. Сите напредуваме, сите правиме убавината, да сме позитивни и да пееме, што викам. Ете, зашто така. Ја вака викам, дали во војна, дали на работа, дали негде сам на нива или било каде, сите ќе си запееме, така? Така. Да си запееме, да ни си излече се што ни е тежи во душичките. Повели, додај си ги, бидејќи готов кромидот. Да. Можеш јас ова да ти повлечам, да не ти пречи тука ножот, кромидот. А ножчето може заради пилешкото месо. Да. Ете така. Ајде, ова овде ќе го додадеме. Само да не ги истурам вака малце. А, имаш даска за мефцето, мислев друга. Добро. Одлично, јас ќе внимавам на Имаме, што викаме, да продолжиме со муабетот. За новитетите. Повели, може да ми помогнеш таму. Ете така. Ако да ги измешам. Што се прави? Имам нова песна. Исто балада или нешто повесело? Е, ова е у мој стил, што викаме. Ја, да, јас сум емотивец некој, ама повеќе сакам весели, убави работи. А и оваа песна, да одам од таа страна? Можеш, да. Можеш мефцето да го исецкаш и ќе си бараме втората песна. Поддршка. Песната се вика „Во Скопје“. А, за нашиот град. Да, за нашиот град главен. Бидејќи јас сум стар, стар чаирчанец. Тоа општо познато, го знаат доста луѓе. Скопско дете. И нешто сакав некогаш дел од кариерата малце да одбележам, да си го споменам градот. Браво. Во Скопје, од каде што сме. Во кој растеш, да. Да, во кој сме со потекло, во кој растеме и нека има еден печат. Е, сега песната е урбан поп фанк, многу добра песна, ќе ја слушнеме, гледачите ќе имаат прилика денеска да ја слушнат. Ја оставив за крај, бидејќи сакам да почнем ете така малце баладично. Да не биде одеднаш сега весел, па со да заиграм. Така, така, нели. Добро, ако ме изненади со новиот начин на, така ќе биде на парчиња? На парчиња, или вака, сакаш на лентички? Ај, нека бидат по лентички, нека бидат. По на лентички нека бидат. Зашто ќе ги покриеме печурките, па нема да можеме добро да ги испражиме. Добро. Ете така. И песната е динамична, весела, брза, има многу добар саунд. Браво. Најмногу се грижам за тоа, бидејќи еден ден во животот, што викаме, кога ќе остарам, кога ќе се Е, имаш уште многу. Кога ќе си седнам пред телевизија, да речам, еј, ја бе, направив нешто во животот. Имаш за старење ти уште време. Има време, ама брзо и некако доаѓа сето тоа. И затоа викам, дај да си направам ја на време. На време, но да се потсетувам така. Да, да. Добро. Така да, оваа песна си ја посветувам за моите журки. Наменска е. Едноставно е наменска песната, ја направив за, сите заедно да си ја пееме и сакам да ја научат, нормално. Браво, одлично, моите, нели? Фанови, одлично, кои ќе, супер, си запееме на моите журки, препознатливи журки имам. Па затоа и кажав, се качуваат на маси, играат, сите заедно пеат. Баш е така. Правите навистина интересно. Јас барем следам се она што ти. И би сакал да ми дојдеш што побрзо. Ајде, со Господ напред. Цела екипа ќе ја поканиме на Канал 5 телевизија и сите останати нека повелат. И мефцето додај го. Да го додадеме веќе, можеме, да. Да го додадам, јас ќе го внимавам, затоа што ти ќе пееш. Добро. Како реков, да се ослободиш од ножот. Добро, ете, фала ти. Ете така. Одлично. Браво. Морам да внимавам, не сакам да згрешам, нормално, прв пат готвам пред телевизија. Мислам дека даската веќе не ни треба, можам да ја ставам. Не ни е потребна, во мијалник. Во мијалник. Ете. Добро. Добро. Па и ножот не ми треба, мислам дека. Не ти е потребен, имаме само павлака и кари, така да не ни е потребно. Може да се Дали си срекна кога замина ти, или го правиш ова по кој знае кој пат? Може ти требам сега, кажи ми. Немој, не оди, мила, немам јас веќе сила, врати ми се ти. О, колку пати јас да се залажувам, о, колку пати јас по тебе тагувам. Гради ве колку боли, ти ме разбери. Дојди, на срце рана ќе му излечиш. О, колку пати јас да се залажувам, о, колку пати јас по тебе тагувам. Гради ве колку боли, ти ме разбери. Дојди, на срце рана ќе му излечиш. Знаеш ли колку боли, срце не цути? Те барам јас во ноќта осамена. Во мислите си мои, знаеш ли? Крај тебе јас да дојдам, да можам да те видам, да те прегрнам. О, колку пати јас да се залажувам, о, колку пати јас по тебе тагувам. Гради ве колку боли, ти ме разбери. Дојди, на срце рана ќе му излечиш. О, колку пати јас да се залажувам, о, колку пати јас по тебе тагувам. Гради ве колку боли, ти ме разбери. Дојди, на срце рана ќе му излечиш. О, колку пати јас да се залажувам, о, колку пати јас по тебе тагувам. Гради ве колку боли, ти ме разбери. Навистина лесно се готви. Све иде убаво, како ни убаво и Колку убаво мириса ова, се испарува сето тука. Како си го зачини, од оваа страна, се што ми рече, додека си пееше, сол, сув зачин и малку бибер додадовме. Да, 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 одлично. Сега ќе ја додадеме. Тоа уште малце коплата ќе ја ставиме веќе и веќе, можеме и да, веднаш. Па и можеме веќе, да. Супер, одлично. Ето така, додај си ја, за да си крчка заедно со месцето и да биде да ја згуснеме убаво, да видиме. Убаво да се згусне, браво. Браво, браво. Ова песна исто твоја, рече, многу си ја сакам. Најмногу ја сакам од сите. Ти е на душичката мила. Кои ќе ме прашаат, нели, и секогаш сакаат да знаат на естрадниот уметник која му е најомилена песна. Така. Мене ми е оваа при срце, ја мислам дека се што ќе направам и понатаму. Да, ќе има врвни песни, тоа верувам, еве и сега оваа новата што е сите. Мислам, јас си правам искрено така како ги чувствуваш во себе, да, хитовски да звучат. Не би сакал секакви тралалајки што викаме да Само правам. Да се отпее. Колку да се отпее, ја правам песни што ќе остават длабоко трага и со текст и со све. Ама оваа ми е некако како и лична карта на мене, прирасната за срцето. Да, при срце. Браво. Така, браво. Емотивна е, убава и самите зборови „Те сакам“, нели, на крај објаснува многу работи. Мислам дека два најтешки збора. Те сакам, така. Најтешките, велиме, а најубавите, затоа што за да кажеш дека сакаш, треба целосно, со целосното свое битие тоа да го правиш. Не само колку да се каже, сакаш да ја намалиме? Па само да го доправам. Добро. А, добро, мора да стигне. Одиме на минус, да. Е, одлично. Па добро. Само на шест. За да не прскаме, да не правиме. Ти можеш овде да си дојдеш. Јас ќе си одам кај пријателот Шпорет, ќе си додадам кари. Добро. Сакам да ми кажеш кога ќе излезе, можеби видеозапис спремаш за новата песна. Вака сега. Бидејќи младите, вие сте неуморни, сакате се да биде како што треба. Одамна го спремав, што велиме, првиот албум. Албум, така. Но не фати малку пандемијата и многу работи, обврски после тоа. И некако нема време да го соџвакам сето тоа, ама и сакам тоа да биде буквално. Ја бев спремен, 2019 бев спремен да направам голем, голем, стварно солистички прв албум. Тоа ќе изгледаше многу моќно, со голема бина, стварно и Но не е доцна, може да се направи. Не, па затоа велам сега, седмата песна ја извадив, шеста, ама седма му доаѓа веќе. Како ќе комплетирам со уште две нови, иако извадив оваа седмата сега во Скопје, уште две нови за брзо, мислам дека за многу кратко, за два месеца ќе извадам уште две нови песни и тие ќе бидат баш онака исто хитовски ќе звучат, веќе сум во преговори. Да играме пред бината, вака, кога ќе биде концертот. Да играме, да играме, нели, да играме вака, да. Така да, новоста е таа во Скопје сега, пред три дена што искочи и нови две што ги спремам, така да мислам со девет песни ќе направам веќе еден прв албум, ќе ги почестам публиката. Ќе биде убаво. Па и последна ми беше Лажна вистина, што ја слушнавме прво. Таа беше 2023 и после тоа некако со обврски, со све. Па, ако не беше многу одамна 2023-та, брзо помина. Затоа ние ќе бараме сега веќе трета песна, а потоа ќе го читам рецептот на денот. И ќе одиме со најновата по рецептот. Така, може. Ајде, одиме со третата песна. Кога сум седнат со другари, пијам, се тресам, се кај тебе до кафани, со другари стари, кревам полна чаша, пејте песна наша. Конобари избрани, со вас лечам рани, меракот е сега, од кафана не се бега. Лутам по кафани, со другари стари, кревам полна чаша, пејте песна наша. Конобари избрани, затворам кафани, и пари веќе нема, ракијата ги зема. Абре, синко, доста со кафани, ама таков ти е животот. Во кафани, ама како викаш, памет у глава. Така, само за кафа. Нема чоканче, ќе пиеш чајче. Чајче, супер, домаќински ќе си правиме. Јас ќе ти додадам сега овде твојата чинија за сервирање. Да, тоа ни е готово. Ќе ти додадам и лажица. А јас ќе го читам рецептот на денот, а ти ќе си сервираш. Може. Ете така, повели. Овде. Ете така. За да не те... Можам да го земам комплетно. Можам да не те изгорам, сакам. Еве, вака ќе го додадеме тавчето. Е, така, супер. Повели, досипи си. Ти благодарам за цела помош што ја направи. За мојата асистенција. Добро. Петка. Ете така, додека Даниел си сервира, и јас ќе го читам рецептот на денот. Ајде да видиме што се нам ни беше потребно за денешниот рецепт. Пилешко во бел сос. Две до три парчиња пилешки стек. 250 милилитри неутрална павлака, 200 грама печурки, една главица кромид, една лажица кари, масло, сол и други зачини по избор. Ние додадовме малку бибер, додадовме малку сув зачин. Ете така, можеш доволно, да не ја преполниме, да не ни течат. Така, сакам да те прашам, да не те прекинувам само. Благодарам, овде ќе го поставиме. Па може да си стои тука, ако. Вака, нека не краси. Ние чисто колку да добие боичка малку ќе додадеме. Ете така. Така. Биберче, да биде интересно. Ти си Ете така. Искусна во тоа, може да Малку, малку да и дадеме, нели, интересна содржина и шарм, затоа што ќе ја слушаме најновата песна за Скопје, која што ти си ја, Си ја одбрав, да ја. Најбрзо ја тргнавме од тапче. Да, од кујна, да, нели? Реално, да. Се уште гори студиото, па затоа сакаме да видиме како е новата песна за Скопје и како си ја доживеа Даниел. Ајде, одиме со песната за Скопје. Во Скопје има журка, земи друштво, дојди, Џек Даниел за нас е тука, одма појди. Ќе биде добра шема, лудило тој ми прави. Играјте, молам, срце, немој ти, не се срами. Не ме прашувај кај се оди, со кој, не ме прашувај, чувам тајни за луѓе мои. Пали кола ти, биди спремна за луди проводи. Петок, сабота, спремен живот јас да дадам, луда забава. Играм, пеам и не се срамам. Каде одиш ти, слушни добро, слушни сега ти. Во Скопје има журка, земи друштво, дојди, Џек Даниел за нас е тука, одма појди. Ќе биде добра шема, лудило тој ми прави. Играјте, молам, срце, немој ти, не се срами. Петок, сабота, спремен живот јас да дадам, луда забава. Играм, пеам и не се срамам. Пали кола ти, сите спремни за журки немирни. Во Скопје има журка? Во Скопје. Во Скопје. Со кого? Со Џек Даниел. Ете, така, и со Драгица. Браво, браво, ќе играме и ќе пееме. Специјалитетот ни бидна, песните навистина, на оваа песна ти посакувам, како и на сите други, многу успех. Благодарам многу. Брзо, брзо, брзо да ги собере сите во диско. Дај Боже. И на концерт. И на концерт заедно сите. Дај Боже, ќе спремаме 2027 би требало веќе, ете, да најавам дека така планирам, 2027 веќе да направам еден почетен концерт, па ќе видиме што како ќе оди понатаму и ќе биде, ќе биде. Вреден си, вреден си, затоа што ми беше супер гостин. Благодарам. На нашите гости Пекабеско им доделува пакет производи од Пекабеско. Поздрав и за Пекабеско, за тебе. Нашиот верен пријател. Фала ти од срце за поканата и за овој подарок. Беше прекрасен гостин. Уште еднаш благодарам и пак ќе те бараме кога ќе има нешто ново. Ете така. Најдете ме само слободен и Џек Даниел доаѓа. Доаѓа. Драги мои пријатели, се надевам дека ви бевме интересни денеска, се надевам дека и овој рецепт вие ќе си го подготвите. Мене навистина ми беше пријатно и забавно во друштво на Даниел. И благодарам на мојата драга режија, на моите драги камермани, на сите вас за вашето убаво внимание и љубовта која ни ја возвраќате. Еве, сакам, се гледаме. Чао, чао.